Движењето „За наша Македонија знам“ во Кочани го одржа изборното собрание, на кое беше избрано раководството на општинскиот партиски огранок. Пред присутните делегати и граѓани на работниот состанок беа претставени основните политички определби според кои ќе дејствува партијата, која веќе е активна во другите градови во државата. На изборното собрание присуствуваше и претседателот на „Знам“ Максим Димитриевски, кој накратко се осврна на досегашните и на наредните активности на партијата, нагласувајќи дека со свои кандидати таа ќе се вклучи во претстојните парламентарни и претседателски избори. При тоа истакна оти очекува поддршка од граѓаните, кои ќе ги препознаат вредностите во програмските определби за кои се залага партијата. Едно што знаме дека никогаш повеќе во државата нештата нема да бидат исти како што беа до сега. Факт е дека движењето „Знам за наша Македонија“ со помош на граѓаните се промовира во нова политичка сила или трета опција во државата. Очекувам голема поддршка од граѓаните. Самата кампања тоа ќе го покаже. Наша обврска е да направиме најквалитетна и реално остварлива изборна програма која што во рамки на изборниот период ќе ја презентираме пред граѓаните, а одлуката секако ќе биде нивна. Сѐ уште вршиме интензивни сондажи, имаме голем број на потенцијални кандидати, и кандидати за претседател на државата, и кандидати за пратеници, но многу помалку битно е кој тоа ќе биде пратеник, многу повеќе битно е со каква програма ќе излеземе и дали всушност ние како политички субјект ќе си го држиме зборот, а во пракса покажавме, барем тоа каде што имплементираме власт, во случајот во Куманово, е дека тоа што го ветуваме ние го реализираме, додека едните ќе говорат само на хартија и ќе нудат проекти, ние ќе го понудиме тоа што е реално, бидејќи денеска да се живее во Македонија и да се молчи е повеќе од срам и време е народот да се одважи, а секако мора да постои политичка сила која што ќе го поттикне народот и граѓанинот да излезе што помасовно на избори и да го даде своето мислење со заокружување на сите оние кои што смета дека се најдоброто решение за државата. На првото изборно собрание во Кочани за претседател на општинската организација на „Знам“ е избран Николчо Гоцев, за секретар Сашко Стефановски. Исто така, присутните делегати на состанокот ги изгласаа и членовите на извршниот и надзорниот одбор на локалниот партиски огранок.